Белгијанците од GlaxoSmithKline ќе доаѓаат во Македонија за да проверат како се случил скандалот со нивните вакцини, кои имале рок на трајање, но им биле залепени декларации со поминат рок. Инспекторатот во Македонија пак проверува како здравствените домови примиле вакцини со погрешни декларации, кој е виновен, а првичните резултати ќе мора да се кажат и на произведувачот на Priorix вакцината од Белгија, кои се известени за македонската грешка. Да, и очекуваме средба и со нивни представници кои што треба пристигнат од странство. Се уште трае истрагата, денеска се инспекторите на Малмед на терен и во институциите, во здравствените домови широм републиката, но и во компанијата, така да првични резултати ги очекуваме на крајот на денешниот ден. Скандалот се уште се истражува и министерот не сака да прецизира какви санкции ќе се преземат против увозникот Македонија Лек, кој им се извини на граѓаните за како што наведе малата техничка грешка со декларацијата, која предизвика паника и меѓу граѓаните и во здравствените редови. Министерот вчера најави можно одземање на лиценцата на компанијата и прекин на договорите доколку не превенирале очигледен пропуст. Македонија Лек е една од вкупно две веледрогерии кои увезуваат вакцини. Тие ја набавија последната тура од 90.000 вакцини за МПР, а на дел од нив имаше грешка со декларацијата. Тоа предизвика и нови протести синоќа пред Министерството, а противниците на задолжителната вакцинација велат дека ќе поднесат пријави и против Филипче. Неотчетноста, неодговорноста на системот кој ги третира пациентите како добиток на подвижна лента, доведе до состојба никој да не води сметка за ништо, а единствено да биде важна бројката на вакцинирани. Бараме одговорност од сите структури, од оние кои ги пуштиле овие вакцини со декларација со изминат рок, до оние кои ги примиле како такви. Министерот пак одговара дека има аргументи. Од јавното здравје е над индивидуалното. Од Министерството тврда дека има доволно вакцини и дека досега се вакцинирале на 10% од вкупно 15.000 невакцинирани деца во главниот град. Продолжува вакцинацијата, но продолжуваат и нови случаи на морбили. Открини се два нови случаи, еден во Радишани, втор во Аеродром. Мали деца, тие се од областите каде што имаше веќе заболени, едното е дете од населбата Радишани, тоа што загрижува е тоа што сето ова на некој начин го продолжува целиот период на инкубација. Случајот во Аеродром е потврден и со анализа на крв. Новите случаи може да ја продолжат епидемијата и да опфатат и дел од првата недела на второто училишно полугодие.